Овој договор е во согласност со националните интереси на Република Македонија. Овој голем чекор, како што впрочем и наведовме во договорот, одговара на интересите на народите на Македонија и Бугарија. Договорот е одраз на новиот дух на политики од генерација политичари на денешнината кои градат мостови, а не рушат, кои подаваат раце за да ги сплотат граѓаните, а не вртат грб за да ги делат. Јас како премиер и новата влада сме цврсто решени да водиме политики кои што решаваат проблеми, не создаваат и не бегаат од проблеми. Овој договор за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија го усогласивме, затоа што и од другата страна имаме пријател и сосед со добра волја да затвориме прашања што непотребно одвлекува внимание и енергија, наместо да ги насочува кон интересите на двете земји и нивните народи. Почитувани граѓани, она што е значајно за Република Македонија е дека Република Бугарија цврсто го поддржува приемот на Република Македонија во Европската Унија и НАТО, без поставување услови, и земјата е подготвена да ни ги пренесе сите свои искуства од процесот на европските интеграции. Договорот ќе биде потпишан на македонски јазик согласно Уставот на Република Македонија и на бугарски јазик согласно Уставот на Република Бугарија и ќе биде потпишан во два примероци, едниот е на македонски јазик, другиот е на бугарски јазик. Мојот потпис ќе стои на македонскиот јазик и на бугарскиот јазик. Потписот на премиерот ќе стои на македонскиот јазик и на